Пред некој ден еден колега ме убедуваше сега, после години, за тоа како некој со некого јадел на иста маса, па бил асимптоматски заразен, зборуваме, нели, за лудилото од пред 5 години, па го пренел тоа на некои луѓе, па тие лошо се разболеле, ама тој не бил болен. И ден денеска се дискутира со жар, со внесеност во тоа дека некои луѓе се однесувале неодговорно. Односно, кога не дресираа, некои од дресираните субјекти биле непослушни. А идејата е дека тие кои што добро се дресирани, сакаат тоа да ни го пренесат како вредност. Слободата, драги мои, е важна работа, но каде почнува вашата слобода? Таму каде што завршува мојата и